Професионалниот мотоциклист, штипјанецот Петар Мијалков го освои третото место на трката во Брно, Чешка, на патеката која важи за најтешка на Европско-балканскиот шампионат. Во тешка конкуренција на тешка патека, Мијалков го освои третото место со подобрување од 4 секунди, а оваа патека е долга 5,4 километри по круг. Мијалков во изјава за телевизија М-нет рече дека е многу задоволен од освоеното трето место, а за штипјанецот ова е прв медал на Европско-балканскиот шампионат. Сум многу задоволен од таа позиција, дури не верувајќи дека за толку брзо време, за толку кратко време ќе земам медал на БМВ Европскиот и Балканскиот шампионат. Така да задоволен сум, дадов сѐ од себе. И првата трка бевме блиску до третото место, завршив на четвртата позиција, али еве втората трка успеавме да земеме медал. Конкуренцијата во Брно била доста голема, а поради фактот што се работи за тешка трка, овој успех за штипјанецот е голем. Искрено, беше многу голема конкуренцијата, многу спремни шофери, многу искусни, многу спремни со тимови и, да ви кажам искрено, тешко беше, многу тешко. Максималната брзина 273. Мијалков веќе започнал со подготовките за следната трка која ќе се одржи во Романија. Следната трка следува во Романија, Мотопарк. Тоа е на 27 и 28 јули. Мијалков се натпреварува во Европскиот балкански шампионат, но и во македонскиот шампионат, до 1000 кубици со мотор Кавасаки.